за малолетниците, за коцкарниците. Ја мислам дека стварно треба да се отстранат тие коцкарници. Што по-сиромашна држава да повеќе си играе комар и деца, и стари, и млади. Леп нема да јадат, кредит вадат, само комар да си играе. Јас сум еден од тие што играе од мало, 16 години. Јас сум еден од тие што играе од мало, 16 години. И до смрт ќе играм тоа спортски комар. Али треба да се отстрана стварно. Па тоа треба... Ама они тие од малеко се учат. За да бидеш комарджи, од мал треба се научиш. Кој се најдино мисли?